Безбедноста на регионот, трговската размена и мигрантската криза во фокусот на разговорите на вчерашната средба на премиерот Никола Груевски со председателот на Конгресниот комитет Пити Сешан во Вашингтон. Груевски и Сешан ги поздравиле билатералните односи помеѓу Македонија и САД, истакнувајќи заложба за личен ангажман во нивното понатамошно продлабочување и унапредување. And I thank you for taking time to come see me. Thank you for this visit to be catastrophic. This opportunity for you to be in the United States is good for the United States. Thank you for receiving us. It's a pleasure and honor to us to be here. The United States is our strategic partner, and we appreciate all support that was given to us in the last years. И економската политика која ја води Македонија поздравена од страна на Сешан. На средбата се разговарало и за унапредување на економската соработка, како и соработката на полето на инвестициите и трговската размена. Станало збори за потребата и заложбите за интеграцијата на нашата земја во НАТО во функција на регионална стабилност и безбедност. Безбедноста била клучна тема и на средбата на премиерот Груевски со помошник секретарот за национална безбедност на САД и подпредседател на Интерпол Алан Берсин. На средбата биле разгледани можностите за унапредување на соработката меѓу двете земји во областа на безбедноста и превенцијата од безбедносни ризици.